Име на предметот: Уметничка слика, Наколна дојранска колиба. Современа уметност, автор Мустафа Асим, Битола. Период, датација, создадена кон крајот на 80-тите години на минатиот век. Потекло, Депо за дела од современата ликовна уметност, а е изложена во Одделот за современа уметност на Националната установа, Завод и музеј Битола. Материјал и техника: картон, цртеж со пастел и јаглен. Димензии: 40 сантиметри на 30 сантиметри. Кратка приказна и опис. Сликата е насликана од битолскиот уметник Мустафа Асим. Тој е познат по тивки слики на кои има претставено еден мотив: чамец, мртва природа, архитектура, без присуство на човечки фигури. Прикажана е специфична дрвена колиба, која е карактеристична за Дојранското езеро. Таа е поставена на дрвени столбови, забиени во дното од езерото. Над нив е дрвената куќарка. Едноставна, составена од отвор, влез, два странични отвори или прозорци. Има четири ѕидови, направени од преплетени дрвени гранки. Служи како засолниште на рибарите и ловџиите, поради што Дојранското езеро располага со големо рибно богатство. На горниот десен агол е насликан влез без врата, а лево од него мало квадратно отворче. Во горниот дел има кров од слама. Во долниот дел, од десната страна на сликата е водата на езерото, а на долниот лев дел е насликан дел од дрвен чамец, доближан до самото куќарче. Мустафа Асим е сликар кој творел во така наречениот стил лирски реализам. Тоа значи дека ги сликал реално работите околу него, но лирски, што значи со свое чувство кое е најчесто тажно, осамено и молчаливо. Затоа и неговите слики се тивки и зрачат со одредена мисла која е слична на некоја љубовна поезија, кажувана тивко и многу нежно. Сликата е изложена во Одделот за современата ликовна уметност, каде што е претставена историјата на современото сликарство во Битола и Македонија. Ова е важно за следење на развојот на културата и творештвото во Битола.